Ако нашата главна идеја водилка е НАТО ќе не брани, ЕУ ќе не храни, тврдам дека ниту ќе се одбраниме, ниту ќе се нахраниме. Одговорницата во МАНУ, екс-председателот Бранко Црвенковски, обвини дека Македонија е корумпирана и длабоко поделена држава што живее на кредити, од кои парите се потрошени непродуктивно. Рече дека кој живее на кредит умира на рати. Критикуваше и дека нема еднаквост пред законите, нема фер пазарна економија, нема квалитетно образование и здравство, ниту доверба во институциите. Дека партиите се гледаат како непријатели што треба да се уништат меѓу себе и не може да постигнат консензус за ниту едно важно прашање. Побара одговори дали ако не влеземе во ЕУ или Унијата реши повеќе да не се проширува, ќе се само укинеме и само поништиме, или државата има капацитет да се развива самостојно. Ги призна грешките направени во минатото, за кои рече дека сноси целосна одговорност, и го повика актуелниот председател да покрени иницијатива и заедно со МАНУ, универзитетите, стопанските комори и граѓанските организации да изготват национална платформа со клучните проблеми на државата и особено за надворешните прашања. Преспанскиот договор со Грција, кој јас не го сметам за добар, уште помалку за идеален, туку за избор на помалото зло, сепак затвори едно тешко отворено прашање. Договорот со Бугарија не само што не затвори ниту едно прашање, туку напротив ја отвори пандорината кутија и создаде основа за цела серија барања од страна на Бугарија, кои до таа мера задираат во нашиот национален идентитет и историја, што компромис едноставно не е можен. Екс-председателот Ѓорги Иванов пак обвини дека со договорот со Бугарија власта ќе ја задоволи само бугарската страна, а на македонската ќе донесе само понижување. Актуелната власт се пазари со оние кои претендираат да го држат клучот на нашето минато и кои го оспоруваат нашето историско право на постоење и самоопределување. Невиден преседан е заради политички контекст. Политичарите да даваат историско толкување на фактите. За председателот Пендаровски пак договорот со Бугарија е пример за приближување постигнат без странска асистенција и не очекува негативни ефекти од него, но национален консензус за развој, вели, е необходен. Јасно е дека во оваа фаза на нашиот политички развој граѓанското помирување е невозможно. Но сите ние, актуелните политички актери, сме должни со скромен личен пример да придонесеме за деескалација на тензиите кои на моменти ја парализираат целата држава. Потребен е нов, широк, национален и државен консензус за развој, кој ќе биде поддржуван од релевантните политички субјекти во континуитет, независно дали се на власт или во опозиција. Без тоа, секоја следна годишнина од независноста само ќе ја обележуваме, без да имаме што да прославуваме. Современата македонска држава и незиниот развој овие два дена ќе бидат тема за дебата во МАНУ и на историчарите.